Ako imate začestenost na opredeljeni krivični dela, povrzani so тендери и со злоупотреби на службената положба во властување должности, а ги имаме и дури формиравме специјално јавно обвинителство за добар дел на такви кривични дела, правно неиздржано е, неоправдано е да ги намалувате казните за такви вид на кривични дела. Казнената политика морате да ја заострите за да го сузбиете тој вид на криминал. Така да ова нема правна логика и правно оправдување. Битието на кривичното дело треба да се поклопи со она што всушност се случило и она што обвинителството сака да го докаже. Во отсутство на токму таа интервенција која што имаат намера очигледно законодавниот дом да ја направат, ќе има поместување и пореметување во дел од предметите на специјалното јавно обвинителство. Можеби во единствениот функционален орган кој што се справува токму со висок криминал и криминал на бели јаки. Ова е класичен политички пазар што се виде и со денешната расправа во парламентот, бидејќи на секој начин се прави обид покрај формалниот закон за амнестија кој беше донесен минатата недела, на мала врата да се донесат измени кои ќе значат ослободување од вина за голем дел од обвинетите во постапките во НСО. И не може, како што и вчера премиерот на една од емисиите спомна, во име на поголемата цел промена на името, нели преку преспанскиот договор, ние да го закопаме правото.